Губењето на коса може да биде предизвикано од различни причини, што значи дека диагностицирањето и третирањето на губењето на коса е многу комплексна задача. Првиот чекор кој треба да го направите кога ќе забележите зголемено опаѓање на косата е да се обратите на стручно лице. Основа на секоја успешна терапија и третман е секогаш добро поставена и сеопфатна диагноза, во зависност од формата на губење на косата. Диагностиката ќе се состои од различни постапки и методи. Се почнува со анамнеза на пациентот која овозможува детална слика за текот на проблемот со опаѓање на коса. Потоа, медицинската состојба и историја на пациентот, стил на живеење, нега на коса и навики околу негата на косата. Општо познато е дека поголемиот дел од мажите, 95%, и голем дел од жените, 60%, кои страдаат од губење на коса, причината е генетска. Целта на скрининг генетскиот тест е да се идентификува машкиот и женскиот тип на келавост пред почетокот на појавата на симптомите, овозможувајќи предвидување на можноста за појавување на келавост. Арамо SG, дерматоскопскиот апарат, представува најнова иновација во трихоскопијата која овозможува мерење на сите потребни параметри за поставување диагноза и планирање терапија. Трихолошката анализа овозможува проценка на степенот на опаѓање, процентот на изгубена коса, трендот на опаѓање и пред се можностите за повторен раст. Од специфичните дермоскопски промени на влакното и фоликулите може да се установи формата на опаѓање и незиниот стадиум. Од состојбата на фоликулите може да се процени дали косата е трајно изгубена или има можност повторно да расте. Секако, се прегледува скалпот и порите за да се утврдат знаците на мастење, перут, воспаление, сензитивност на скалпот. Трихолошкиот софтвер пак со својата база на информации овозможува следење на резултатите кај пациентите и транспарентноста во прогресот на третманот. После трихолошката анализа, во зависност од добиените резултати, доколку е потребно, нашите доктори ќе ви препорачаат и дополнителни лабораториски тестови, доколку им се потребни за да ја потврдат со сигурност причината која довела до опаѓање или заболување на косата. Тие дополнителни тестови може да се однесуваат на испитување на одредени елементи на крвта или хормонски дисбаланси. После поставувањето на диагноза, нашите доктори ќе ви предложат индивидуален план на терапија, која ќе ви даде оптимален ефект и ќе ви помогне во решавањето на вашиот проблем со коса и скалп. Не само што обезбедуваме докажани резултати, туку и нашите третмани немаат никакви негативни нус ефекти за разлика од медикаментозните производи кои се на располагање. Сите производи и третмани кои се користат во нашите центри се или одобрени од страна на Американското биро за контрола на лекови, или се клинички и научно докажани во нивната ефикасност. На нашата веб страна можете да најдете повеќе информации во врска со клиничките и научни студии кои се објавени во престижни медицински списанија со импакт фактор ширум светот, а со кои се докажува ефикасноста на нашите производи и третмани. Уште повеќе. На нашата Facebook фан страна ќе ја најдете најголемата колекција на предпотоа фотографии од наши пациенти и нивни успешни приказни, со кои веруваме дека позитивно ќе се изненадите од постигнатите резултати кај нив. Најважно од се е доколку забележите губење на косата и промени на квалитетот на косата, веднаш да се обратите кај нас, бидејќи колку во порана фаза започне третирањето на опаѓањето, толку би биле поуспешни крајните резултати. Затоа, закажете термин. Нашите искусни специјалисти за коса ве очекуваат.